Шест дена пред истекот на предизборната кампања, власта и опозицијата со засилено темпо бараат подршка на теренот граѓаните за глас повеќе. Генералниот секретар на СДСМ Љупчо Николовски во Битола повика на обединување на изборниот ден за нивниот кандидат. Овие избори според него се историски и пресудни, бидејќи од резултатите вели зависи дали земјава ќе продолжи на европскиот пат или ќе се врати во времето на изолација. Покажавме дека централната и локалната власт кога работат со здружени сили заедно и кога имаат иста цел, го даваат најдобриот резултат. Покажавме дека се може да се реализира, дека се има пари во државата за граѓаните и за битните капитални проекти. За развој, наместо за застој, за слобода и демократија, наместо за режим, за проекти за граѓаните, а не за криминални тендери и жални врби. Повик за масовна излезност на 31 октомври во ресен упати и под председателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски. Оценува дека градоначалничката трка е вовед во пресвртот кој го најавува опозицијата. Промена на власта преку формирање на ново парламентарно мнозинство. Заеднички ја се обединиме. Македонци, албанци, турци, египтјани, сите кои што живеат во ресен. И заеднички ја ги донесеме промените. Исто така, после 31 октомври, почнува процес на промена на владата на Македонија. За многу брзо време ќе има влада предводена од ВМРО ДПМНЕ. И затоа е потребно да има и општина предводена од ВМРО ДПМНЕ за заеднички локалната и централната власт да прават убави работи за ресен. Лидерите на двете најголеми политички партии досега неколкупати упатија повици за мобилизација и обединување во пресрет на вториот круг од локалните избори. Заев ги повика со партијците да ги засилат активностите на терен и да се направи анализа зошто голем дел граѓани не излегле на гласање. А Мицкоски повика на здружување на силите, со покана до сите политички партии кои се незадоволни од политиките на власта. Здружена опозиција на леви, центар и десни, со една